Председателот на Албанија Байрам Бегај денеска во Битола ги спои лутите политички противници од албанскиот блок, кои седнат еден до друг го слушаа неговиот говор на чествувањето по повод 115 години од Конгресот за албанската азбука. Бегај се заблагодари на Македонија што го одбележува овој значаен датум за албанците. Порача дека и останатите соседи треба да се почитуваат меѓусебно. На забелешката на новинарите дека наместо поддршка Македонија на европскиот пат има вето од Бугарија, а на Албанија и се заканува блокада од Грција поради затворениот градоначалник на Химара, кој е етнички грк, Бегај сепак изрази оптимизам. Тоа што 22 ноември е национален празник во Македонија е неповитен доказ за добрите односи меѓу двете држави, а тоа треба да го направат и останатите соседи, да се почитуваат меѓусебно и да ги почитуваат символите на народите. Го посакувам најдоброто за двата наши народи, се надевам на најкраток можен пат кон Европската Унија и едно поубаво утре и просперитет на регионот. По природа сум оптимист, како што пред 115 години беа нашите природбеници. Но оптимизмот веќе ги напушта македонските политичари за бугарското вето на Македонија, чие повлекување е условено со уставните измени. Председателот Пендаровски деновиве рече дека не може да очекуваме позитивна одлука на декембрискиот самит, и вице-премиерот Маричик денеска изјави дека не може да се случи нешто спротивно од она што е напишано во преговарачката рамка, како главен виновник ја посочи ВМРО-ДПМНЕ. Ние ги подготвуваме и ќе ги испратиме оние патокази кои што ни се обврска од крајот на скринингот во првиот кластер, и понатаму тука ќе застанеме доколку не се завршат уставните измени. А бидејќи во моментот тоа нема изгледи да се случи, треба да очекуваме застанување. Но ние не се откажуваме од тоа. Не се откажуваме до последниот ден на мандатот на овој собранински состав да разговараме и да ги убедуваме колегите од ВМРО-ДПМНЕ да не ја блокираат собствената држава. Од опозицијската партија одговорија дека не тие, туку оваа влада го блокира европскиот пат на Македонија. Европската агенда е блокирана пред се поради неспособноста и криминалот на владата и поради обидот да се наметне бугарски диктат кој го поддржува владата на Ковачевски. Со Маричич, СДС и ДУИ, ЕУ е само далечна желба наместо реалност на која треба да работиме. Европскиот совет на кој треба да се донесе одлуката дали Македонија и Албанија ги исполниле условите и обврските за преминување во втората фаза од преговорите е закажан за 14 и 15 декември.